со Маријан Николовски на радио Слободна Македонија. Колку долговечна може да биде таја влада и дали двајцата ДПА пратеници ќе бидат джокер на Зоран Заев? Па така најави Тачи. Макар што Тачи лавира, еднаш вака, еднаш така. Збори, едно не... Може да не доаѓа, тоа е едниот негов пратеник, зашто е нагласен. Прашањето ми е да упростиме, колку би можела да биде реформска влада со 62 пратеника и мнозинство кое што дали речи се мнозинство што нема двотретинско мнозинство за да ги направи клучните реформи. Значи без ВМРО ДПМН клучни реформи не може да се направи. И уште по едно подпрашање, дали Заев би се одлучил на она што Груевски знаеше да го прави често во изненадувачки момент да оди на предвремени парламентарни избори? Маријан, еден факт ќе кажам. Груевски беше многу по реформаторски насочен, расположен, со поголема реформаторска енергија кога немаше двотретинско мнозинство. Од 2006 до 2008. Кога имаше 40 и колку имаше, едва и кога направи влада со Тито Петковски со малцинска поддршка од Георгиевски. Да, тоа беше не е правило. период. Кога имаше двотретинско, тогаш најлошо владееше. Ни Р немаше од реформи. Тогаш беше посветен на сосема други работи. Значи, не е пресудно дали имаш, туку војата е битна и на крајот на криштата во овие 100 дена по инерција многу работи од старата влада ќе се случуваат. Зборуваме за обврски, зборуваме за закони. Например, владата изгласана. Зошто има толку ресори? Затоа што Заев сакал? Затоа што тој закон за органи и управа, како се вика, тој се носи со двотретинско. Тој е донесен, тој не може да се смени. Ако пишува таму, тоа е ради коалиционите капацитети да се зголемат за кадрски инпут во власта. Особено без ресорите. Да. Затоа е ставен. Ако сакаат, И како го менаџираше тоа, ВМРО ќе стави демек билд за економија, НЕК за странски инвестиции и ќе ги направи демек треба волја, ако сакаат намалување, ако сакаат значи, кај реформите само. Интереси на ВМРО ДПМН да притиска за тие реформи, затоа што тоа што е напишено, за као Библија ни стана тоа со прибе, меѓутоа тоа е добро тамо што е напишено. Интереси на ВМРО ДПМН е да се спроведе тоа. И ВМРО нема да изгуби со тоа што ќе ги поддржи тие чекори од тој патокас. Напротив, секој што ише на власт, тој повеќе сака да кочи за да се истреи работите како и на крајот на криштата ќе треба многу умешност да покаже оваа власт во овие 100 дена за да успее да направи поширок тим кој што ќе ги разбие тие ВМРО-вски рестлови, тој партиски рестлови. Не зборувам за професионалци и административци, тие нека си работат и ќе си работат. Зборувам за строго партиски состојби. Затоа што имаме закон кој што има услови како да се кандидираш за НАСА или за во Вселената те прата таму. Не знам, треба не знам каков сертификат за англиски, 8 години искуство во професија, па не знам таков директор дали ќе се најде во Македонија, можеби 1-2% од скупните раководители. Ги менува законите за да тај своји кадри. Па не да ги менува, тоа одложување некој ќе направи на закон, нешто ќе направат. Значи и тука има милион проблеми. Законот е во функција како веде на пример ќе направи законот за влада и државни службеници што го збориме со сертификати, што се со TOEFL, со тие има. Го одложија тоа. Не, одложен функционира. Не, со TOEFL ова што имаат за англиски, конкретно за англиски го одложија. Не одложен, само беше пролонгиран за да може да полагат, ама сега ново назначение тоа. Ама не е само англискиот проблем таму. Тоа значи важеше за оние кои што беа на функција. Сега јас сум го донел тој закон и сега иде друга влада. Сега треба да се имплементира тој закон, така? И сите мои што сум ги ставил партиски имаат положено нема. И автоматски Па сега ревизија ако се направи. Ако си реформска влада ќе најдеш кадри кои има. Проблемот е ретроактивно не може да го правиш. Треба да се Добро, тука некаде за жал и ние крајот само блиц прашање. Очекувате предвремени парламентарни избори и кога? Па јас мислам дека целата работа ќе се одвива постојано како да избори ќе има утре, како викаше Тито. Ќе терат 4 години. А локалните во октомври би требало да се, макар што има и опции кои што велат дека кратко ќе напролет до година заедно.
значи кратко, ако владава сега, ако профункционира, факт е дека до октомври ќе носи популистички методи. Ако анкетите или на локалните избори, ако направат добар резултат, значи убаво ако поминат, ја мислам дека нема ни да чека, дека до година ќе има предвремени избори. Ако 50% освои од општините СДС, ја мислам дека тогаш ќе се решат СДС сега го има подобар резултат во однос на порото, меѓутоа тој е подобар резултат. Круг со Маријан Николовски на радио Слободна Македонија.